Здраво, драги родители! Добре дојдовте на уште едно видео за свесното родителство. Во претходните видеа зборував за Естер Монтмани како лидерка во воспоставувањето на за техниките за свесност во процесот на родителствувањето и во едукацијата со децата. И бидејќи Естер Монтмани своите деца ги воспитувала во тој дух, значи преку свесниот пристап, овај пат исто така ќе спомнам неколку примери со цел да го објаснам свесниот пристап. Кога прво креираме услови за свесен пристап, најпрво треба да знаеме дека треба да создаваме услови во кои што ќе ја негуваме свесноста, добри околности, во кои што ќе можеме да ја култивираме свесноста на што подобар начин, значи на што полесен начин да можеме да се справиме со сите вознемирености кои што ќе се случуваат со нашите деца, на сите тие предизвици кои што ќе се јават во текот на родителствувањето и едукацијата со нашите деца. Зошто тоа го велиме? Затоа што Естер спомнува кога родителот решава да тргне по свесниот пристап, тоа значи дека родителот ќе тргне по така наречен среден пат. Значи, таа така го нарекува свесниот пристап како среден пат, во кој што исто така има голем број на ограничувања кои што ќе му се поставуваат на децата. Меѓутоа, кога се тргнува од овој пристап, прво и основно родителот треба во себе да ја најде љубовта, значи таа количина на љубов и тоа количина на разбирање, за да може своето дете, кога се најдува во една состојба на страдање, да може да преку таа љубов да го трансформира тој процес во состојба во која што детето ќе може повторно да се врати во своите природни инстинкти, значи да се врати во својата природна состојба. Зошто Естер тоа го спомнува? Затоа што секогаш родителот треба да има предвид дека кога детето е во својата природна состојба, тогаш може најдобро и да соработува со родителот. Што значи дека родителот треба да создаде едни животни услови, едни животни околности во кои што ќе му се овозможи еден здрав психофизички, ментален и исто така и емоционална поддршка на детето. Сега, како да го направи тоа родителот? Како да дојде до тоа? Прво, родителот, кога оди по тој пат, тргнува од идејата или тргнува од сознанието првенствено дека детето е добра личност. Значи, родителот мора да верува дека детето е добра личност. Меѓутоа, детето кога се однесува на начин кој што нас не вознемирува, ние треба тогаш да разбереме дека детето е во состојба на страдање. И тоа го прави, тоа страда заради тоа што детето тие емоции кои што се јавуваат кај него не ги разбира, не знае да ги процесира и заради тоа нешто детето не е виновно. Значи, детето, бидејќи не ги разбира, значи тие емоции ги изразува надворешно често пати несоодветно, дури и на еден драматичен начин кој што за нас родителите не активира. Сега, токму од ова место, ние како родители наместо во тој момент да останеме цврсти во довербата за добрината на нашето дете, бидејќи ние сме често пати емоционално необразовани, несвесни, ние почнуваме да ја губиме таа доверба за добрината на нашето дете. Значи, забораваме дека детето е во хармонија со себе кога се наоѓа во својата природност, кога се наоѓа во својата целовитост. Како да го прикажеме ова нешто преку пример? Естер го прикажува преку пример со храната. Сега вие ќе речете зошто па само некои примери давам со храна, меѓутоа на крајот ќе разберете и тоа нешто ќе ви го објаснам зошто е тоа така и зошто е од голема важност. Например, да речеме дека родителот создава услови во кои што треба да го спреми главниот оброк на детето. И кога станува збор за свесниот пристап, значи секогаш родителот треба да е фокусиран повеќе на детето, отколку на она што му го спрема
како, значи, што ќе содржи главниот оброк. Се разбира дека за тоа треба да се интересира, меѓутоа главниот фокус треба да биде на детето многу повеќе отколку на количеството детето кое што ќе го конзумира или изборот што ќе го направи детето, затоа што кога го подготвуваме главниот оброк, секогаш настојуваме да имаме барем еден скромен избор од 2-3 опции за детето, за да може да детето да знае дека во животот треба да прави избори. После тоа ако забележиме дека и понатаму, значи, родителот значи не му се наметнува на детето. Само го наблюдува, значи, своето дете додека јаде. Меѓутоа, доколку родителот установи дека детето тогаш се вознемирува, почнува да ја расфрла храната, почнува да крши и така натаму, во тој момент родителот е тој кој што треба да го заштити своето дете и значи да не му зборува, да не го допира со некое насилно однесување и така натаму, туку едноставно да влезе во тој така наречен среден пат кој што го објаснува Естер. Значи, каде што ќе влезе во пат во кој што подразбира родителот да го заштити детето. Значи, без да му наштетува и да не му се обраќа на детето со зборовите сега мораш ова сето да го изедеш или собери го сето ова што го растури и така натаму. Значи, родителот да не дозволи да го намали своето дете во тој момент. Меѓутоа, постојат и голем број на ограничувања на овој пат, на средниот пат. Например, доколку детето не сака да јаде главен оброк, а после некое време забележиме дека детето сака да јаде круасана, сака да јаде благо, шејкери, торта, чоколадо, сладолед и така натаму. И после тоа, ако забележиме дека нашето дете не го јади следниот главен оброк, наредниот пат нема да си дозволиме да му даваме таква храна, ужинка, туку можеме да му понудиме овошје или некое јаткасто јадење кое што нема да му штети, значи, на апетитот на детето, после тоа да може да го јаде следниот главен оброк. И навистина после некое време ќе видиме дека детето ќе сака да јаде дали вечера или ручек. И што се случува? Ние го ставаме детето, не му се наметнуваме во однос на изборот на трпезата, повторно, значи не му се наметнуваме во однос на количеството на храна која што детето ќе го конзумира. Меѓутоа, ако забележиме дека неколку пати суред нашето дете става во чинијата храна многу повеќе од колку што може да јаде, тогаш ние треба како родители да влеземе во улога на учители. Што значи тоа? Тоа значи дека нежно ќе го прашаме нашето дете, а што е сега оно што треба да го направиме со остатокот од храната, и доколку нашето дете ни рече па ќе ја фрлиме, тогаш ние едноставно ќе му кажеме: не се согласувам со твојата идеја, ајде да се обидиме наредниот пат, следниот оброк, кога ќе ставаш храна во чинијата, да се обидеш да ставиш онолку колку што ти се јади. Дури можеш да ставиш помалку, а доколку ти се јаде, уште ќе можеш и да се притуриш од истото јадење. Значи, што се случува? Се случува тоа значи, ние нема да му се обратиме на нашето дете со зборови кои што би го намалиле во тој случај. Туку едноставно, значи, му објаснуваме на детето, му создаваме услови во кои што детето ќе се чувствува сигурно и безбедно, за да може во наредниот оброк тоа нешто да се обиде да го направи. Значи, не правиме споредби, не му велиме погледни го брат ти, мисли на сите, себичен си и така натаму. Например, можеме и да, кога кажуваме сите сега ќе земеме по 4 парчиња бисквити, значи ние нема да му напомнеме на децата сега сите бидете великодушни, мислете на другите и така натаму, затоа што со овие изјави ние на некој начин му пренесуваме една порака кај децата, директно порака во која што тие ќе честопати знаат да си ја земат како во обратна смисла во тоа да си речат дека се себични, дека не се великодушни и така натаму.
И зошто Естер го вели овој среден пат? Таа го нарекува среден пат затоа што му дава можност на возрастните да искреираат услови во кои што од една страна децата се чувствуваат безбедни, се чувствуваат сигурни и истовремено и му се дава простор на детето во која што тоа самото се чувствува во својата значи автентичност, значи детето се чувствува дека се уште е во својата природна состојба без да сака да прави драми или да влегува во драми. Меѓутоа, Естер овој начин на работа со деца, кога тие претежно, значи за време на оброците во училиштето во која што се случувало, бидејќи таа вршела голем број на анализи на начинот на унесувањето на децата во врска со храната, значи секојдневно таа работела на овој случај каде што ја растела свесноста кај децата за количеството на храна која што треба да ја земат. Преку тоа ја градела почитта на децата спрема храната, ја ги учела децата да бидат благодарни за тоа што можеле секој ден да имаат разновидна храна на маса со секаков вкус, во секаква боја, во секое време и така натаму. И ова нешто Естер го спомнува дека е многу битно, затоа што на тој начин децата се учат на навики кои што најбрзо се можат да се постигнат токму преку храната, затоа што храната е најчесто консумирана кај децата во таа возраст повеќе пати во текот на денот, и кога се создаваат такви навики, убави навики, прекрасни навики, тие навики децата постепено ги пренесуваат и врз останатите аспекти од својот живот. Естер секојдневно, значи ова го воведувала како едукација со децата, постојано ги прошувала децата на крајот на оброците: деца, сега што ќе правиме со остатокот од храната во вашата чинија? И тие често пати знаеле некој да речи: па јас ќе си оставам за подосна, или некој ќе ставил ќе ставам во фрижидер, или друго ќе прашало: имам јас многу малку храна како остаток во чинијата, дали можам да го нахранам кучето? А исто така и Естер ги охрабрувала родителите со цел за да можат децата дури да ја стекнат таа здрава навика, постојано да ги прашуваат децата дали можат тие, доколку не ја сакаат храната во чинијата, тие тој остаток на храна да го довршат. И таа се сеќава во еден момент кога имале забава во училиштето и бидејќи децата биле растрчани на сите страни тој ден, значи се социализирале и се биле уморени од игри, од голем број на игри. Хранат во еден момент доаѓа нејзиното синче и вели: мамо, јас оваа храна во чинијата не можам да ја дојадам. И таа му вели: во рете, јас ќе ја довршам храната. И бидејќи по тој момент Естер била со Ребека Уайлд во училиштето, и Ребека имала некои директни корени од Тајланд, како потекло, нејзино. И тогаш низ шега и се обратила со Естер и рекла: знаеш, Естер, што велат во Тајланд за ова што го направи со храната со твоето дете, со остатокот од храната? И таа се изненадила и ја прашала: добро, кажи ми, не знам што е тоа. И Естер и рекла: од овој момент ти честитам, затоа што сега си дефинитивно слуга и роб на твоето дете. И токму на оваа шега, токму поради ваквите традиционални и културни верувања кои што се јавуваат кај голем број, значи во земји, Естер уште повеќе се мотивирала да ја развива својата цел како свесен пристап во воспитувањето на децата, особено во односот на децата и родителите со храната. Значи секојдневно ги учела децата да бидат многу скромни, да бидат приземени во односот со храната, му се обраќала со зборовите: во ред е денес, значи да не направиш една правилна проценка, значи точна проценка на оно колку што треба ти да ставиш во чинијата. Ќе се обидиме, значи наредниот пат, не е проблем. Значи ако сакаш можеш и можам и да те потсетам во тој миг,
никогаш не му се обраќала, не ги учела, да велат јас се знам, не треба ти да ми кажуваш, значи да му се обраќа така на другарчето, да му се обраќаат на другарчината. Јас знам колку треба да ставам. Затоа што навистина и децата не знаеле во таа возраст, ги едуцирала таа постојано со зборовите, му велела децата знаете дека во животот се е едукација, се е учење и секогаш да настојувате да сакате да учите, затоа што животот е во суштина отвореност спрема голем број на учења. И таа се сеќавала и кога значи имала таа 17 години, кога била релативно млада, меѓутоа била, значи се сметала дека била доволно свесна за да знае каков треба да ја биде односот со храната. И неколку пати таа учествувала на симпозиуми во значи големи хотели, каде што давала излагање на своje размислувања, проекти. И при тоа, кога дошло време за јадење, значи секогаш имало некој богат шведски стол, каде што храната била прекрасно наместена, со голем избор. И во моментот кога низините очи ќе се сретнеле со храната, таа значи едноставно се појавувала една несвесност од нејзина страна, кога ќе ја видела храната, ќе ја земела чинијата и секогаш си велела леле колку разновидна храна, колку убава храна, ајде сега од ова ќе ставам во чинијата, чекај сега уште малку и од ова, леле ова колку е убаво, дај од ова да пробам и од ова. И во еден момент, за да установи и да кога се освестила, да забележи дека чинијата е била значи преполна со храна која што и самата не можела да ја изеде. Меѓутоа во таквите моменти кога значи паѓала во едно искушение со храната, никогаш не се казнувала, секогаш си влегувала самата во улога на мотиватор и секогаш си велела Естер наредниот пат кога ќе го видиш кога ќе ја видиш чинијата, секогаш да се сетиш на овој момент дека наредниот пат треба што помалку да ставаш храна во неа. И навистина, после неколку пати, после третиот пат, таа го освестила тој момент, ја освестила таа нејзина несвесна навика и успеала секогаш да става храна оноку колку што навистина сваќала во тој ден, во тој момент дека ќе може да изеде. Меѓутоа, кога станува збор за односот меѓу родителите и децата во процесот на храната, родителите се тие кои што многу повеќе треба да работат на себе, затоа што имаат многу поголемо искуство со храната. Значи тие често пати, особено родителите, ако биле родителствувани во семејства каде што имало и постари генерации, баби и дедовци, каде што, значи, особено бабите кои што знаат често пати да не речат јади повеќе, па гледаш колку си слаба, па што ќе правиш, не изгледаш убаво и така натаму. Токму заради тие наследености кои што генерацијски, кои што се јавувале кај постарите членови заради стравот од смрт, од глад, значи, кај голем број на деца, значи, се јавуваат несоодветни однесувања. Што значи тоа? Значи, детето, ако не може овие притисоци кои што се јавиле од страна на постарите членови на семејството, да не можат да влезат во некои емоции, во некои чувства кои што не можат да ги спроцесираат, се случила голем број на деца да почнат да влегуваат во несоодветно однесување во врска со храната, значи да почнат да се хранат нездраво. И токму и ваквите анализи ги правела Естер кога станувало збор за децата, затоа што таа увидувала особено дека кога децата особено се наоѓаат во едни тешки емоционални состојби, некогаш знаат тие состојби да ги пренесат врз својот однос со храната, значи да не сакаат да јадат, да избегнуваат храна или пак да почнат да се хранат нездраво во смисла на тоа да јадат неизбалансиран начин,
да користат повеќе шеќери и така натаму. И токму поради тоа им спомнува на родителите Естер дека кога се јавуваат вакви проблеми, родителите да обрнат внимание на самото дете, не на она што треба јас да направам, каква храна да му купам, колку количина на храна, што треба да сминам околу храната со детето, туку да се постави прашањето што е она што се случува внатрешно со моето дете, што е она, значи кои се условите кои што треба јас да ги променам за да можам да ги задоволам вистинските потреби на моето дете, или што е она што јас сум го направила несвесно за да придонесам моето дете да се чувствува несигурно, да се чувствува небезбедно и за да посака моето дете да се храни нездраво, да влегува во една таква состојба во која што значи ќе користи храна која што не е избалансирана за неговата природна состојба. Меѓутоа, особено Естер забележувала дека преку своите проекти со децата на училиште забележувала дека во суштина децата кога биле стабилни, кога биле значи расположени, секогаш јаделе здрава храна, кога биле избалансирани, сакале да јадат салати, сакале да јадат ориз, сакале да јадат компири приготвени на здрав начин, меѓутоа и никогаш не правеле проблем, никогаш не ги прашувале возрастните ниту наставниците што е она што треба денеска да јадиме, значи никогаш не била храната тогаш проблем, меѓутоа кога биле во лошо расположение, кога нешто под некоја емоција која што не можеле да ја isprocesираат, без разлика на возраста на децата, секогаш тие деца барале сосема нешто друго, барале или пици, или чипс, или барале повеќе млеко да конзумираат, повеќе чоколада, повеќе леб да јадат и така натаму, значи повеќе сакале да јадат неизбалансирана храна. И затоа таа спомнува дека наместо во храната причината каде да се направи промената е да се види во релацијата на родителот со детето. Значи каде родителот направил пропуст со своето дете за да може да ги исчисти тие внатрешни неусогласености кои што се јавуваат кај детето. Понатаму таа спомнува дека и начинот на комуникација на родителите со децата често пати предизвикува децата да влезат во еден дисбаланс со храната, затоа што ние како родители често пати знаеме да му кажеме на децата немој да јадеш толку благо, само чоколадо јадеш па сите зъби ќе ти попаднат, или не ја носи теглата колку си слабо, колку си мало, па ќе ја скршиш, не си способен доволно да ја донесеш на трпеза на маса. Или пак да му кажеме, па каде си тргнал сега со лебот во уста, со храната, надвор си заминал кај соседите, може би тие не сакаат надвор со тебе да разговараат и така натаму, значи, ова се наши верувања, кои што често пати, значи, не се вистини, затоа што знаеме колку голем број на деца има кои што јадат по големи количества на благо, на чоколадо, па не им се расипани зъбите, или пак може да видиме дека детето дошло до нас, ја донесло теглата со мед или со било што, значи успеало, значи не било доволно слабо, јако малечко, значи било јако за да и цврсто и силно за да може да ни ја донесе теглата. Или пак забележуваме дека кога отишло кај соседите, детето било причекано со голема насмевка, со многу пријатно, значи со пријатен пречек. Значи, токму ние како родители во таквите моменти едноставно да си дозволиме да му даваме многу поголема слобода на нашите деца, да му даваме да бидат поавтономни, значи автономија на децата, да им веруваме повеќе за самото дете да може да си дојде до една точка во која што
самото ќе увиди, да си ги увиди последиците од она што тоа решило само да го направи, значи од неговите постапки. Затоа што кога детето ќе искуси одредени искуства, значи многу повеќе може и позрело да се и на многу појасен начин ќе му стане како во суштина треба да се однесува со храната, за разлика од тоа само ние да му зборуваме на децата вака треба да постапиш, така треба да постапиш со храната, затоа што децата многу повеќе значи го приметуваат она што се прави отколку она што се зборува. Значи таа се сеќава на со едно дете, значи кога еден ден купила таа разновидна храна и значи еден проект со децата и ја оставила со овошје, значи купила разновидно овошје и тоа овошје го оставила на масата и му рекла на децата сега од ова овошје сите можете да земите колку сакате и што сакате. И бидејќи сите деца се стрчале и што се случило во еден момент, значи некој дете ако имало 2 банани или 2 портокали, ги зело, значи тие 2 портокали и воопшто не, и кога дошле значи другите деца, значи ако му било тоа умилената храна, тие останале без твојата умилена храна и тогаш ги прашувала и ги гледала од страна дека се нерасположени, дека не се во добра состојба и ќе му придела и ќе ги прашала што е работава, зошто си така нерасположен и самото дете ќе и кажало моето другарче ги зеде тие 2 портокали, јас затоа што и портокалот е мој омилено овошје. И добро ги зеде портокалите, а што е тоа што кај тебе направи проблем, значи да се чувствуваш неубаво. И тоа ќе и кажало, затоа што моето другарче не сакаше да ги сподели портокалите. И таа ги прашувала дали, значи ти си поминал низ такво искуство, дали ти некогаш си направил во таква ситуација си се нашол да не си споделил. И самото дете ќе кажало да и сега разбирам зошто како е да не сакаш да го споделуваш уна, особено ако е што подразбира некое твое омилено јадење. Значи децата непосредно ги разбираат преку искуствата, разбираат, се учат на лекции како да се однесуваат многу со поголема почит спрема храната, а и преку храната значи да имаат почит спрема другите, значи како на правилен начин да ги почитуваат своите другарчиња, да имаат правилен однос со нив. И така натаму, значи исто така таа се сеќава дека имало такво лично искуство со својата ќерка, еднаш кога дошле гости кај неа на вечера и бидејќи секогаш решила да го спреми омиленото јадење на незината ќерка, тоа било шпански омлет. Меѓутоа кога биле дома, тие, значи кога подготвувала шпански омлет, секогаш најголемото парче го давала секогаш за незината ќерка. Меѓутоа бидејќи имало гости, овај пат сета храна ја разделила на подеднакви делови и кога тоа нешто го видела незината ќерка, не била навикната на таа правилна распределба и наеднаш станала од трпеза, се налутила и заминала во другата соба. Естер тоа го забележала и едноставно ништо не рекла, туку силно верувала во добрината на својата ќерка, во она што бидејќи знаела колку години работела на свесниот пристап со своето дете и ја оставила самата да свати дека направила грешка, дека ќе треба да дели без разлика колку без разлика дали станува збор за незината омилена храна или не, дека ќе треба да ја дели со останатите. И навистина после 10 минути незината ќерка се вратила на трпеза и јадела заедно со сите, со останатите. И што се случило? Утрото кога станала незиното дете, таа како благодарност за тоа што се сетила дека не постапила добро, дека на крајот повторно дошла на трпеза, јадела со сите, незина, значи Естер, и направила посебен шпански омлет само за неа.
Значи, Естер, кога станува збор за храната, треба да знаеме дека ние најчесто како родители сакаме да си даваме свои причини за зошто децата не треба ова да го прават, вака да конзумираат храна или да конзумираат онаква храна или вака да постапуваат со храната, па колку да јадат количински, па што да одберат, затоа што мислиме дека тие наши идеи во очите на децата дека се исти, меѓутоа ние не разбираме дека нашите деца се сосема друго битие и нивните очи гледаат на храната на различен начин како нашите очи, така да бидејќи сме и возрастни и се сметаме како за авторитети, ние веруваме едноставно дека нашите идеи се најдобри и дека тие треба да одговараат со идеите на нашите деца. Како можеме тоа најдобро да го разбереме? Значи, зошто многу пати ние субјективни идеи даваме кога станува збор за децата? Па едноставен пример кој што и не е поврзан со храната. Ако ние во семејството имаме, например, чуваме кучиња, чуваме мачиња, и секако дека кога нашето дете ќе сретне на улица куче друго или ќе појдеме кај некој други каде што и тие се љубители на кучиња и на мачиња, ние нема да му кажеме на нашите деца внимавај ќе те касни кучето или немој да го допираш мачето или немој да го допираш кучето, затоа што имаме ние, значи знаеме, имаме доверба во она што во себе си прво, си веруваме на себе си, во она што нас, значи она што го сакаме и сметаме дека и тоа нешто и нашите деца треба да имаат таков однос спрема спрема кучињата, спрема животните во овој случај. Или пак ако ние како деца сме биле израстени да се качуваме брзо по карпите, да се качуваме по дрвијата без проблем, ние исто така кога нашите деца ќе се качуваат по карпите или по дрвијата, нема никогаш да му речеме внимавајте ќе паднете или било што, значи ние веруваме во способноста на нашите деца, затоа што самите себе си, значи ние сме си верувале дека сме можеле тоа да го направиме и очекуваме дека и нашите деца тоа можат да го направат. Така и со храната. Така да она што Естер сака да го каже е дека човекот пред се треба да разбереме дека кога се раѓа доаѓа значи со одредено количество на и капацитет да може да прима одредени информации и кои информации треба значи да ги прими, затоа што значи во текот на растењето човекот прима одреден број на информации, така да ако детето во почетните години има одреден капацитет на примење на информации, тоа значи дека детето во првите години значи нема капацитет да може да прима интелектуални информации кои што значи ние им ги даваме на децата, сметаме дека тие треба да ги isprocesираат, затоа што детето до својата 6-та година се повеќе, значи во почетокот тоа е насочено кон осетите, кон вкусовите, кон тие емпириски, значи во емпириска насока, кон сетилата, повеќе кон вкусовите и така натаму. А после 6-та година, значи детето почнува интелектуално да може да ги прими, да ги прима и да ги осознава таквите информации, а ние како родители, значи до 6-та година веќе сме им дали на нашите деца голем број на информации од таков карактер, кој што детето не е ниту спремно да може сите тие да ги isprocesира. И, значи, како го споредува тоа? Естер го споредува како ние на некој да му кажеме сега ти треба 100 метра да истрчаш, значи некој се уште нема ни научено претходно како да чекори.
И во суштина, кога вака се однесуваме со нашите деца, можеме да забележиме колку навистина сме ние несвесни како родители во смисла на тоа да имаме голема непочит спрема нашите деца, кога им зборуваме и кога им ги пренесуваме нашите идеи, дали во врска со храната или било што, значи очекуваме дека тие нешта треба нашите деца едноставно да можат да ги isprocesираат тие информации, а од друга страна, значи сето тоа, бидејќи не се во состојба да го isprocesираат, често пати знае да биде проблем кај детето, кај самото дете и да влијае врз начинот на кој што детето ќе се храни. И затоа велиме дека родителите во суштина до својата 6-та година треба да многу повеќе да бидат усогласени со самата природа на детето. Значи, која што многу помалку разбира логичност, а многу повеќе подразбира сетивност кај детето. Значи, имагинарност кај детето, во тие години децата развиваат својата имагинација, својата фантазија, за да можат да ја развиваат својата креација, за да можат понатаму во животот доколку тоа нешто му се овозможува, значи децата стануваат големи визионери. И затоа велиме дека до 6-та година родителот секогаш треба да настојува да оди да се симнува на нивото на детето, на нивото на неговата природност, а не да бара детето да се искачи на негово ниво, затоа што тоа едноставно не е возможно. Кога ние велиме дека често пати како родители велиме, па колку е моето дете паметно, па тоа се знае да зборува, види колку интелигентно, меѓутоа ние треба да разбереме дека до 6-та година децата само повторуваат она што на некој начин го запамтиле од своите родители. Значи ние мислиме само дека секако дека има исклучоци, мислиме дека се децата многу интелигентни во таа насока, меѓутоа децата најчесто се во улога на повторувачи, особено после 3-та година, и тоа го прават намерно затоа што гледаат дека тоа нешто нас не прави среќни. Затоа што пак ќе речам дека во тие години децата имаат многу голема интуиција и самите знаат на некој начин многу повеќе да влезат во чувствата отколку ние како родители. Така да секогаш како родители да се трудиме ние кога му даваме информации на нашите деца, кога станува збор особено зборови кои што и мисли, идеи, верувања кои што се поврзани со храната, секогаш да се насочуваме кон она што да ја следиме самата природност на нашите деца, да ги оставиме нашите деца да можат да си бидат, значи да го остваруваме тој среден пат кој што го кажува Естер, значи во таа насока детето да му даваме што поголем простор, за да може да си ја задржи својата автентичност, својата оригиналност, значи својата внатрешна стабилност, својата самостојност и за да му дозволиме на нашите деца да можат да размислуваат на нов начин, поинаков отколку нашиот начин. Затоа што тоа за нас навистина некогаш звучи чудно, за нас возрастните, затоа што ние не сме учени, значи да во друга улога да влегуваме, во улога да му даваме простор на нашите деца, толку многу повеќе сме навикнати да си ги даваме тие, пак ќе речам, наши причини, наши идеи, при кои, затоа што уживаме секогаш да комуницираме на таков начин со нашите деца, да си даваме своји сугестии и да мислиме дека треба тие сугестии нашите деца да ги земат. Меѓутоа, доколку тоа често го правиме, значи
се случува децата наши да несвесно да бидат искористувани, да бидат изманипулирани од наша страна и на крајот сето тоа погубно завршува врз нивниот психофизички, емоционален развој, затоа што забораваме на љубопитноста на нашите деца, забораваме на нивната креативност, забораваме на нивната оригиналност, која што на крајот овозможува децата да останат своји и да си бидат автентични. Драги мои, тоа би било се за ова видео. Имајте убав ден, се гледаме.